Денеска општина Виница го одбележа Павловден, патронот на градот. По тој повод, Советот на општина Виница одржа свечена седница на која за постигнувањата и плановите зборуваше градоначалникот Емил Дончев. Тој ги посочи приоритетите на општината зацртани во програмата за работа. Приоритетни се сега донесувањето на неколку детални урбанистички планови, по што ќе следат објави за продажби на градежни земјишта и нови градби на капитални проекти. Прв приоритет ни е во текот на следната година да отпочнеме со изградба на затворениот пазар и сите оние инфраструктурни проекти што се ни предвидени во програмата на општина Виница. На свечената седница беа доделени награди на најуспешните ученици од основните и средното училиште во општината, на најдобриот пожарникар и полицаец. Јас се викам Мартинка Стојкова. Учев во селото Другобраште Никола Парапунов и ја добив наградата за најдобар ученик со тоа што учев, бев одличен ученик, одев и на натпревари, бев и на државен натпревар и на регионален по македонски јазик. Добив пофалница за ученик на генерацијата во село Блатец како најдобар ученик во моето одделение. Со секако труд и напредок во учењето и многу потребно време. Инаку, одбележувањето на празникот Павловден започна со литија која ја предводеше митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение на свештенослужители од Виничкото архиерейско намесништво. Денеска ние, чествувајќи го празникот на светиот апостол Павле во Виница, со прекрасниот параклис тука кој што сведочи, искажуваме посебна почит кон светителот за неговото прекрасно апостолско дело, кој што не повика и не поучи во верата Христова. Би посакал светиот апостол Павле, како низ вековите и денеска, постојано да се моли на семилостивиот Бог за сите луѓе кои што живеат во овој град, за мир и благосостојба, за единство, за сплотување и соединување, да ја чува татковината и да ја пази од секакви внатрешни и надворешни непријатели, и неговиот благослов постојано да биде со сите луѓе во татковината, пак ќе речам, за мир и единство, за љубов и почит помеѓу себе. Нека е честит и вечен празникот. Во чест на празникот, виничани ја покажаа својата хуманост преку крводарителска акција реализирана во просториите на Општинскиот Црвен крст. Веќе шеста година поред, под покровителство на градоначалникот на општина Виница, се организира оваа крводарителска акција. Ова е една од четирите воредни, имаме вкупно 16 крводарителски акции, од кои секоја последна среда во месецот е традиционалната месечна. Веќе 7-8 години сум крводарител, имам преку 15 пати давано. По повод празникот беа реализирани културни и спортски манифестации кои ги следеа голем број на посетители.